Песокот од брегалница кај Штипски Караорман и понатаму неконтролирано се црпи. Жителите се закануваат со блокади. И до градоначалникот ќе се жалиме, селото ќе направи бојкот и нема мож патот да го блокираме, ама ќе блокираме тука да не можат они веќе да го користат овај пат и ќе захтеваме од градоначалникот овај пат да се уништи. Акумулациите на браната Калиманци е препуна, значи утре може да се дојде да, мислам, брегалница да биде со огромни количини на вода и да ги однесе сите наши ниви. Поради ова, во ризик се нивните ниви, каде тие ја остваруваат својата егзистенција. Реката пропаѓа у длабочина, брегалница. Нива имам тука 2 декара, помпа имам, водата од нема никаде. Пропадна водата, избега надоле. И сега јас не можам да си одржавам нивата таму. Садам бавча, пипер, патлиџан, во оно се. Имам фолии таму, три фолии се. Тука може да се десе, може и до 50 декари земја да се однесе, затоа што ништо не е заштитено. Погодени со енормното празнење на речното корито се и флората и фауната во овој дел од течението на брегалница, за што сведочат и спортските риболовци. Со црпење на песок уништува се коритото на реката и рибниот фонд опаѓа. Од година на година се повеќе и повеќе опаѓа. Дојде да нема риби. До сега, поради црпењето на песок во Караорман, беа организирани повеќе протести, но решение на нивното барање, експлоатацијата да престане, нема.